Добро утро, 9 часот и да погледнам 13 минути. Ја следите утринската програма на Македонската телевизија. Во последниот час, како што веќе најавив, две теми од културата, односно најава за два наши фестивали кои што се особена гордост за македонската традиција и култура. Од 25 до 29 август, Руски вечери на поезијата, по тој повод ово утро гостување на господинот Тодор Четасевски, директор на фестивалот. Добро утро и добре не дојдовте. Добро утро, благодарам на поканата да бидам гостин во вашата емисија и благодарам за интересот на публиката за фестивалот Струшки вечери на поезијата. Дали е веќе се подготвено за најновото 61-во издание на фестивалот? Се е подготвено, се прават нели последните подготовки пред финалното започнување, така што можам да кажам дека сме целосно подготвени. Така. Директоре, на кој локации годинава ќе се одржува и како е осмислен овие денови целиот фестивал во Струга? Па по две години пауза, односно по две години хибридни изданија на Струшките вечери заради условите диктирани од ковид пандемијата. Оваа година 61-вото издание се враќа на старите локации, на препознатливите локации на кои што се одржува. Отворањето, свеченото отворање на платото пред Центарот за култура Братја Младиновци, свеченото затворање на мостот на поезијата, значи повторно се враќа манифестацијата мостови. Останатите се одржени се во конгресната сала на Хотел Дрим, место каде што и предходно се одржувале содржини на Струшките вечери на поезијата и на летната сцена на Центарот за култура. Так. Исто така, ако зборуваме за локациите, во петок во манастирот Света Богородица во Калиште е предвиден омаш на лауреатот на Струшките вечери за 2020 година, Амирор, кој што конечно можеме да го имаме во Струга со неговото физичко присуство. Во Охрид на 27-ми во сабота е портретот на лауреатот Шунтарота Никава. И во Скопје, во Музеот на современа уметност, на 29-ти е завршното поетско читање. Така. Колку поети годинава ќе бидат дел од фестивалот, од кои земји ќе бидат гостите? Кажавте после две години не пауза, туку поинакво издание на Струшки вечери на поезијата, сега ќе имате можност повторно да се дружите во живо со поетите. Од каде има најава за гости? Има околу 24 поети од различни земји. Морам да кажам дека во предходни изданија, изданијето од 2020, заради условите на диктирањето пандемијата, странските поети беа присутни исклучиво преку видеочитања. Минатата година успеавме да занесеме странски поети покрај нели условите кои што сепак беа врзани со пандемијата. Оваа година имаме 24 поети од различни земји. Има од Филипини, има од Тунис, има од Пакистан, има од европски земји, така што од различни земји. Заради тоа што е Струшките вечери на поезијата интернационален фестивал со репутација да ги собере на едно место поетите од сите меридијани од светот. Така. Првото издание се одржало далечната 1961 година. Можеби не е прв, меѓутоа е меѓу најстарите и меѓу првите вакви поетски фестивали во светот, ако грешам. Струшките вечери на поезијата е еден од најстарите светски поетски фестивали, така, во една модерна смисла. Така. Првото читање, всушност иницијативата за Струшките вечери е во 1961 година, кога нашите најстакнати поети, Блаже Конески и останатите, организираат поетско читање во чест на 100-годишнината од издавањето на зборникот на Братјата Младиновци. Не случајно, значи Струшките вечери на поезијата се врзуваат со Братјата Младиновци и со нивното дело. Така. Е, сега, контекстот ново прашање ми беше поетите кои што доаѓаат, сигурно, ете, ги знаат овие податоци, сигурно не само на нас како земја домакин, што ни е чест дека ќе бидат гости, туку и поголема е нивната чест што ќе бидат дел од фестивалот. Кои се нивните коментари што доаѓаат токму на еден од најстарите фестивали од модерното време, секако? Струшките вечери на поезијата е, значи, светски познат фестивал. Так. Со импресивно портфолио. Добитници на Златниот Венец, најголемата награда на Струшките вечери на поезијата на животно дело, се најпознатите поети од втората половина на 20 век. Сите странски поети кои што ги каниме на фестивалот имаат огромен респект кон Струшките вечери на поезијата. Бидејќи историјатот на Струшките вечери на поезијата, нивното значење и предходно, но и сега е голем. Секако дека честа е обострана и нас не представува чест познати поетски имиња да бидат и добитници на награди, и гости, и се трудиме со сите наши можности достоинствено да ги пречекаме и да им овозможиме пријатен престој и настап на фестивалот. Така, еден од главните елементи на фестивалот, споменавте, е доделувањето на Златниот Венец на поезијата. Кој е добитник за оваа година? Оваа година е истакнатиот
можам да кажам јапонски, но и светски поет Шунтаро Таникава, кој што заради неговата поодмината возраст, 91 година, така, заради здравствени ризици, не е во можност физички да дојде. Меѓутоа, неговиот син, Кенсаку Таникава, кој што е познат јапонски композитор и пианист, во чест на татко му, ќе го прими Златниот венец и ќе одржи специјален музички настап во Света Софија во Охрид, така, во склоп на портретот на Шунтаро Таникава. Инако оваа година го имаме по две годишна, односно по две годишно оневозможеност да биде физички присутен, конечно го имаме лауреатот на Златниот венец за 2020 година, израелскиот поет Амирор. Така. Исто така, една од важните награди е наградата Браќа Миладиновци на самиот фестивал. Точно. Наградата Браќа Миладиновци, можем да кажаме, најзначајната поетска награда во Република Северна Македонија. Незиното значење е заради тоа што се доделува за најдобра поетска збирка помеѓу два фестивала. Оваа година по втор пат добитник на оваа награда е истакнатиот македонски поет, универзитетски професор и книжевен преведувач Зоран Анчевски. Меѓутоа, не би сакал да изоставам и наградата Мостови на Струга. Мостови на Струга е меѓународна награда за дебитанска збирка, така, под покровителство на УНЕСКО. И оваа година добитник на Мостови на Струга е италијанскиот поет Джерардо Мазучо. Ке биде лично присутен? Ке биде присутен и во рамки на програмата на Струшките вечери е предвиден специјален портрет како за добитникот на Браќа Миладиновци за оваа година и представување на преведеното издание на три јазици на добитникот за одминатата година Лија Димковска, исто така има портрет на италијанскиот поет Джерардо Мазучо. Така. На кој начин младите годинава исто така ќе бидат вклучени во рамките на целиот фестивал? Па на два главни начини. Едниот од начините тоа што се непосредно вклучени во организацијската подготовка на фестивалот. За да има на кого да се остави понатека фестивалот, да учат од мали на Струшките вечери, освен редовно вработените, се подпира и на млади и талентирани и вредни луѓе, така, кои што вложуваат буквално се од себе да помогнат во организирање на фестивалот. Тоа е едниот аспект, а вториот е како директни учесници во фестивалот. Освен Ноќи без интерпункција, специјалниот дел од програмата на Струшките вечери, каде што е претежно посветен на млади поети, така, ќе има настап и на млади поети од различни градови, но и од Струга и од Охрид. Така. Останува да ги поканиме гледачите да бидат дел од фестивалот. Јас уште еднаш ќе потсетам на датумите од 25 до 29 8. Со голем број на настани. Секако, со задоволство и со нетрпение ги очекуваме, особено за свеченото отворање на 25 во четврток во 20:30 пред платото на Центарот за култура, каде што ве можам да најавам во склоп и во корелација со мотото на годинешното издание Ритамот на стихот, ритам на животот, така, подготвуваме една, можам да кажаме, на смела авторска композиција од еден наш познат музички состав. Ритамот на животот, да, и тоа ќе заборавев да ве прашам, да, од каде инспирацијата тоа да биде мото годинава на фестивалот? Па гледаме секоја година мотото на фестивалот да одразува корелација помеѓу поезијата и различни аспекти на животот. Оваа година мотото Ритам на стихот, ритам на животот ги одразува всушност врската помеѓу ритмичките образци што постојат во поезијата, не само во врзаниот класичен стих, туку и во слободниот стих, и ритмичките образци во животот. Односно, сликовито кажано, ритамот на стихот може да се поврзе со ритамот на очукувањето на срцето. А сега декаде што се овие важни културни настани, тука е јавниот сервис, како медиумска поддршка, Македонската радио телевизија, која што ќе биде се разбира овие денови во Струга да го проследи фестивалот. Ви благодарам, вие сте едни од нашите главни медиумски покровители, имаме одлична соработка изминативе години, така што се надевам дека таа соработка ќе продолжи. И се надевам дека воопшто интересот на медиумите, не само на јавниот сервис, туку и на останатите медиуми за културата и за културните манифестации, ќе се зголемува. Така. Ви благодарам уште еднаш за вклучување, за гостувањето.